Dobro večer, dragi prijatelji, sopartijci, podržuvači. Добре дојдовте на одбележувањето на 26-тиот роден ден на Обштинскиот комитет ВМРО ДПМН Струмица. Посебно чест и задоволство ми е што сум тука меѓу сите вас и што имам приликата да ги поздравам сите присутни. Унија на жени, Унија на млади сили, Унија на ветерани. Поздрав! Поздрав! До претениците во Собранијето на Република Македонија, господин Васил Пишев и господин Славе Гошев. Дел од поканетите гости, поради оправдани причини, во последен момент го откажа своето доаѓање, но тоа не значи дека не се со нас. Тие даваат целосната поддршка на новиот општински комитет Струмица. Многумина ме праша зошто прифати да ја водиш партијата во време кое е најтешко во овие 26 години. И кога имаме градоначалник кој со градот управува како да е во негова приватна собственост. Знам, свесен сум дека школите, градинките, собранието, комуналното предпријатие ги пренатрупи гледајки ги вработените и волонтерите како гласачи и како машинерија за протести. Многу пати, како лекар, сум бил пред извикот да го оздравувам пациентот. Но ова е најголемиот предизвик, да се вратат вистинските вредности на моралот, честноста, искреноста. Секој од нас да се почувствува свој во нашата Струмица. Уште по голема чест е да се биде председател на ВМРО. Партија основана на база на идеологија која има историска подкрепа, а во современото живење надградена и со современа определба. Историската македонска револуционерна организација, позната под името ВМРО, која годинава одбележува 123 години постоење, водеше безкомпромисна борба за независноста на Македонија, а тој дух и стремеш на македонскиот народ не престана да се бранува и поасно по добивањето на државност во рамките на СФРЈ. Почетниот режим на задушување на припадноста, преку затварање и убивање на дејците кои ја носеа идеологијата за независна и самостојна Македонија, во силни размери е почувствувана и во Струмица. Но таа е горда на петте струмички студенти убиени на Беласица и многуте други избегани прогонети кои ја носеа истата идеологија. После 46 години еднопартиски систем, во 1991 година, по формирањето на денешната независна самостојна Македонија, на браникот на татковината, ВМРО ДПМН беше водечка во напредокот на земјата, економски, политички, демократски. 26 години постоење на Обштинскиот комитет ВМРО ДПМН Струмица. Последните десетина години, како опозиција на локалната власт, која приграби се што можеше да се земе, дури и градоначалникот прифати аболиција на тогашниот председател Црвенковски, избегнувајќи ги законите и судските решенија, и по формирањето на специјалното јавно обвинителство, кое отвори истрага за се и се што, само не за аболицираниот градоначалник. Но и покрај тоа, ВМРО секогаш била конструктивна, демократска, народна партија, која знае што е одговорност. И повеќе од неопходно,
ни се потребни промени и во локалната власт во Струмица. И главниот ликар во купениот театар, кој не го признава избирачкиот список и соопштува дека резултатите се нелегитимни во цела држава, освен во Струмица. Со одлуката на нашиот председател Никола Груевски да бидам нов председател на Обштинскиот комитет Струмица, ветувам дека ќе оправдам дадената доверба со својата честност, транспарентност, интелектуалност и ако тоа беа мои адути во донесувањето на одлуката, истите ќе ми бидат джокер и во понатомошното действување за секој од нас да го почувствува успехот како свој. И знам, ако досега се правеа грешки со својот карактер и нов начин на работа во интерес на доброто за сите сограѓани, ќе се обидам да ја вратам вербата во секој од вас. Ако висината на небото не прави да се чувствуваме мали, тогаш ќе сватиме дека сме личност, а не нешто што би можело да биде секој. Драги присутни, дозволете да се заблагодарам на сите членови на партијата за нивниот придонес. Посебно до основачите на партијата и оние кои биле членови од самиот почеток. Благодарност до сите претходни председатели на Обштинскиот комитет ВМРО-ДПМНЕ Струмица, до сите ветерани во партијата за нивната верба и истрајност. Како што напоменав, дел од самите не се присутни вечерва тука. Да напоменам, дел од гостите од Скопје, како мојата директорка Софијанова, Оливер, со оправдани причини, бидејќи вечерва да добија првата европска акредитација на нивните болници. Долгогодишниот борец во партијата во собранието Силвана Бонева, исто со порека, ни ја честита роденденот, со порека сите да бидеме сплотени, единствени и дека верува само на таков начин може да ја освоиме и ќе освоиме новата победа на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица. Но и до оние кои подоцна се вклучија и даваат се од себе, ние сме отворена партија во која се приклучуваат нови членови. Новиот дух на Обштинскиот комитет верувам дека брзо ќе биде препознаен. Секој кој има искрен пристап, искрени намери, има право да добие шанса. Од грешките треба да учиме и да не ги повторуваме. Однапред, благодарност и на секој еден кој ќе ја даде поддршката и ќе допринесе за нов успех на нашата ВМРО-ДПМНЕ и конечно за победа за враќање на Струмица. Партијата постои заради секој од вас тука присутен. Партијата постои заради народот. Нека ни е среќен 26-тиот роденден на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица. Нека е вечно ВМРО и нека е вечно Македонија.